Како спортисти кои постигнаа врвни резултати на светско ниво, биле достојно примени од премиерот и председателот на Република Македонија, а денеска во очи Свети Нектари, битолски заштитник на градот, и од Талески. Кикбокс клубот Самурај од Битола во октомври годинава ги собра највисоките медалји, каде учествуваа 68 земји со преку 800 учесници борачи од светот. Кикбокс клубот Самурај, значи Гордана Цветковска Бошевска, го освои второто место на светското првенство и стана вице-шампион на светот и воедно е и номинирана за спортист на Република Македонија оваа година, па се надеваме дека и таму ќе имаме успех. И Стефка Јанковска, која го освои третото место на ово светско надпреварување. Значи, во иднина ние имаме и други добри борци, кои што биле балкански првации, освојувале медали на европски првенства, па се надеваме дека од наредната година ќе имаме уште нови спортисти од кикбокс клубот Самурај од Битола. Градоначалникот им додели пофалници за особен придонес во спортот на Битола. Овие луѓе на кои што името Македонија им даде голема сила да станат победници, мислам дека нашиот заштитник Свети Нектари ќе ги чува и ќе им даде уште една дополнителна сила да направат уште многу победи, да носат победи за Република Македонија и да носат победи за Битола. Мислам дека градоначалникот на општина Битола, кој да е во иднина, ќе мора да внимава на овој ден да ја направи еден прием на најдоброто што го имаме во моментот. Овие луѓе се најдоброто што го имаме во моментот, а во Битола. Без макотрпен труд и напор и година во бројните меѓународни контролни надпревари во Босна, Србија, Ирска, Унгарија, немало да го достигнат победништвото. И на вистина голема чест и задоволство е, бидејќи ние сите како побожни луѓе и како религиозни луѓе, што ги добивме овие признања токму на овој ден и се надевам дека ќе не штити како нас сите и така и градот Битола. Но, значи, верата во Бога е една од причините која што не тера напред и секогаш постигнуваме високи резултати. Чувство кое што во момента се осеќаш дека се зависи од тебе, дека во тој момент или Македонија ќе биде на пиедестал или нема да биде. Значи, тој е момент кога се бориш за Македонија и за самиот себе. Гордана годинава е кандидат за спортистка на годината на Република Македонија, за која како наш сограѓанин и градоначалникот повика на максимална поддршка и гласање за Битола да впише уште едно име во историјата на спортот, покрени колку мината досегашни спортисти на годината во Битола од ракометот.